Добро вечер, ова е емисијата Спортски журнал, секој понеделник и петок. Сега понеделник се осврнува на оно што беше предходниот викенд или деновите и пред тоа. Зборуваме за повеќе спортови, што се однесува до фудбалот, да кажеме дека победа, пет пати соред победува, значи има една одлична серија во втората фудбалска лига Источна група. Последниот успех е во саботата во Струмица со 1:0 против најголемиот конкурент, барем најзвучниот ривал во оваа лига Беласица. Значи победа оди понатаму кон целта. Целта е да биде на првото место и да се пласира во првата лига. Во врска со фудбалот имаме гостин во студиото, го очекуваме да дојде. Тоа е значи фудбалер на победа во емисијава која трае до 19 часот. Ке зборуваме и за ракометот, машки и женски, за кошарката исто така, за машката кошарка, за женската. Исто и за фудбалот, како што рековме, за машкиот, но и за женскиот фудбал. Но, очекувано, оваа емисија ја почнуваме и мислам дека и заслужено со борењето. Тоа е спорт кој веќе 17 години е во нашиот град, во Прилеп, а повод директен е учеството на членови од борачкиот клуб 7 мај во состав на репрезентацијата на Македонија, учеството во Ксанти Грција на Балканијада и на Медитерански игри. Тука во студиото мои гости се тренерот на борачкиот клуб 7 мај, а исто така и селектор надлежен на сите македонски тренери, тоа е Илчо Марковски, исто така и членките на овој клуб кои ја представуваа Македонија во Ксанти во Грција, тоа се Тамара Цветковска, Ангела Трајковска и Барбара Стојковска. Добро вечер за сите и благодарам што дојдовте. Добро вечер. Поздрав до вашите слушатели и гледачи. Значи, спомнав, имавме две големи надпреварувања за нас, тоа се Балканијадата, прво па Медитеранските игри. И повелете сега, најново што е да ги информираме нашите слушатели и гледачи за пласманите на овие прилепски представнички. На Балканијадата, што се одржа во Ксанти во Грција, имаше значително број на борачи и борачки од балканските држави и притоа нашите борачки Тамара Цветковска и Ангела Трајковска заеду учество. Тамара Цветковска на категорија 50 и Ангела Трајковска на категорија 36. Притоа Ангела Трајковска го освои третото место, додека Тамара Цветковска за мал момент, за една ситница, за нијанса, го загуби третото место. Во борбата за трето место не извојува победа. Значи, ајде се од самата Ангела да слушнеме како го постигна тој успех, значи тој медал како се освои? Па, со борба, имав јас 4 борби, двете ги загубив, а две победив. Со кого беа прво поразите? Поразите беа со Турција и со Грција, а победите беа со Србија и Грција. Инаку да кажем, ова е возрастна категорија до 15 години. Да. Така. И поразите дали беа од подобри противнички, што мислиш ти? Дали ти беа квалитетни? Беа, ама сепак. Можеш и подобро. Да, можеш и подобро. Ама сепак сме задоволни со резултатот, со оглед на тоа дека ни се млади надпреварувачи. Дали имаше трема на тие борби каде што загуби? Да, имав, но на крајот имав трема. Прво, не се плашев, ама кога видов дека губам и почнав да имам трема и така. Добро. Какви беа нивните квалитети? Дали беа тие посилни, побрзи? Па беа... Во што предничеа? Не знам, тие од Турција беа како посилни онака, а од Грција не толку. А овие што ги доби,
каде што победи? Тие... Како се биваја борбите тамош? Лесно беше. Брзо ги победив. Не беа толку силни. Добро. И че Острена, како ги видел ги настапи на Ангела? Ангела имаше одличен настап, со оглед на тоа дека релативно млад, млада борачка ние. Колку време е во клубов? Една година, не цела година. Да. Тоест, еден краток период? Да, краток период. Меѓутоа, можам да ја надополнам Ангела дека во борбата со Турција, турчинката беше супериорна, по физички поспремна, технички поспремна. Додека за грчките надпреварувачки, можам да кажам дека се тука на нашето ниво и дека можеме да конкурираме. Генерален впечаток за борењето од искуството моје, кога би тргнале лево од Македонија, Србија, Хрватска, Албанија, Косово, таму можеме да се носиме и да ги надвладаеме тие школи борачки. Меѓутоа, штом тргнеме на кај исток, Бугарија, Турција, е таму веќе се. Турците се една земја која го негува борењето одамна и може да се пофали со своја историја во борењето, со освоени точно медали на разни надпревари. Веќе имаме честитки за Тамара, многу успеси, имаме порака од наши гледачи, златни деца, продолжете така одлично. Фала за подршката. Да, тука себе медалите ги гледаме на масата. Секој медал е вреден, не само златен, вреден е, да, сребрен или бронзен. Да, можам да кажам што му реквате за турската традиција, историја на турското борење, точно тие се веле сила во боречкиот свет. Меѓутоа најдоминантни веле сили се Америка и Русија. На светско ниво. На светско ниво. Добро, јас се спомнав Турција бидејќи сега учествува на овие медитерански и балкански игри, на Балканијадата. Бидејќи Турција ја памтиме кога цела нација се потресе, бидејќи македонецот Шабан Трстена го победи турчинот на Олимпијадата, па тие не може да го примат тоа, да сватат дека има некој подобар од турците, да, поособено на Балканот. Да, фанатици во секој случај, од аспект на борење фанатици, да. Многу посветува труд и имат и успех, сериозен успех. Од време го негувале борењето и овие сега што се слични собиралишта, слични на борењето, пеливанството, го негувале уште пред стотина години и повеќе. Пак, за борењето е еден од најстарите спортови. Значи, на првата Олимпијада уште некогаш во давнешна антика таму, основните четири спорта, меѓу кои едниот бил борење. Најпознатиот борач во тие олимписки години, на почетокот на одвивањето, бил Милон од Кротона. Тој бил тука од негде Грција, од негде античка Грција, од то време. И така се тоа се развивало. Зборот ми беше дека со модерниве варијанти на спортови, што излег борачки спортови, Ultimate Fight, MMA, сите тие, за да биде успешен борец во Ultimate Fight или во MMA, мора минимум 50, па може и до 70% да биде борач. И сите тие светски шампиони во борење во подоцнежни години, за да направат добра кариера или некој динар плюс, се префрла во тие такви популярни спортови. Инаку Емелиененко или Хабиб, сите, да, да, сите тие се борачи. Првин бил светски шампион во борење, па после другото. Значи, кажав ми сега за Ангела Трајковска, за тој медал на Балканијадата, за Тамара, исто така. Како е виден борбата? Па, кај мене во категорија беа 8 чупиња вкупно. Со се мене имав 4 борби. Од 2 порази имав од Србија и Грција, една победа од Бугарија и борбата за трето место. Првата рунда водев 6-0, а втората рунда изгубив 6-6 во последните 10 секунди. Значи, тука беше шансата и за медал. Да, да. За бронзен медал. Многу супериорно влеговме во борбата. Тамара супер тргна.
Поведе 6-0 и се рече јас сега. Тоа 6-0 што значи? Готове завршив работата. 6-0 во барењето е високо водство? Да, високо водство, 3 добри зафати изведени, бодувани по 2. На тој начин стигна до 6. Дали често тоа се случува да противникот достигне 6-0 водство? Да, еве да ги запознам гледачите, значи во борењето има 1, 2 и 4 бода. За секој потежок зафат, посериозен, 4 се добива. Повеќе вредно. Да. 2 е медиум, средна, и 1 најчесто. Тамар имаше направена добра акција во која напред 2 плюс 2 бода, и после во подоцнежниот период од првата рунда уште 2 и се стекна со 6-0. Супер, одлично. Меѓутоа не успе да го задржи водството, бидејќи сепак треба ние како германците до 90 и 100-та минута во фудбалот. Дали тоа се должи на психичкиот момент дека се е готово или пак недостасува и сили? Не, мислам на искуството и едноставно си рече готово, победив 6-0, ама не беше така. Добро, секој искуство е добредојдено, и лошото, и доброто. Да. Секаде па и во спортот. Така е, се надеваме други пат по-добро. На Балканијадава, дали сите три учествува на Балканијадава? Не, не. Како стручен штаб одлучивме да Ангела и Тамара да бидат во на Балканијадата, а додека Барбара да ги чува силите за медитеранските игри, и што се покажа правилна одлука. Барбара зеде учество на медитеранските игри, мислам дека со оглед на тоа дека имаше подолга пауза од боречкиот тепих, малце беше повлечена, сега се враќа на сцена. Добро. Да, не е својствено два големи надпревари да бидат едно по друго. Зошто одлучија и Балканијадата да биде четврток и петок, а веднаш потоа и медитеранските игри сабота и недела? Мислам дека сето тоа е благодарение на ова ковид ситуација. Не ги скомплицира апсолутно борачките животи та ковид ситуација. Без разлика дали одредени борачи прифатија ваков начин на надпревари, да, споени две првенства? Па мислам дека го турнавме светскиот рекорд за најдолг надпревар во борење од 9:30 наутро до 3:30 доцна во ноќта траја борбите. Тоа е многу. Кажете ни, што се случи до 3:30 наутро со Бајле? Да, да. Се имаше борби. Имаше борби. Па најверојатно технички организатор федерацијата. Во една сала беа борбите? Да, во една сала. На колку душеци? На 2, а беше најавено на 3. Мислам дека тука е минусот, проблемот и не очекува толку многу учесници. Учесници, да. Затоа може така се скомплицира. Па до кога беше пријавувањето? Тие не знае, нема вака преглед на тоа кој се пријавува, колку мина се пријавија? Има, сигурно има преглед, тоа во ова модерно време преку компјутери, преку модерна техника, благовремено треба да бидат запознати. Сега дали нивната одлука да го искрата борилишта, да бидат две борилишта, не бидат три, ги чинеше и нас не чинеше многу нерви, многу сила губење и така. Зошто ги искратија од 3 на 2? Немаше простор тука? Кој беше проблемот? Причината? Во салата кај шо бевме, уба сала голема се, беа наредени 3 борилишта, меѓутоа едното беше преградено и според пропозициите на светско борење мора да има еден душек за загревање. Е, сега тие предвиделе 3 првин за борби, зошто скратиле еден, го претвориле тој за загревање, други ве ги оставиле само за надпревари, не можам да кажам, тоа значи, нивна одлука. Се загреваат оние што најскоро треба да настап. Да, да, да. Оти сепак, народски кажано, загревање или стручно кажано климатизација, спремање на телото за поголем физички напор.
мораме ние, оти сепак борењето е тежок спорт. Физички е тежок спорт, ама ние демонстрираме со девојките дека сме многу физички спремни, дека не е толку тежок. Како прифативте вие тоа распоредот да биде на направите до 3:30, да речиме? Тоа ви изненади како учеснички? Сигурно до сега не сте учествувале и не сте разбрали дека некој воопшто учествувал на таков настан, кој почнува кога? Почнуваше се? Рано 9:30, да, од 9:30 до 3:30. Што помисливте тогаш? Ова ќе биде многу тешко. Се нема случајно. Реагирате некако? Едноставно не бевме доволно спијани, не бевме јадени како што треба. Уморни, цел ден в сала. Немаше пауза, да речеме, за ручек, за вечера? Имаше, ама сад. Цело време со мисли да сте во сала? Добро, некако се издржа, значи дојдоа и медицински виби, да. Таму ја пријавивте само Барбара. Да. И што се случи, Барбара, ајде да ни кажеш? Кај мене на категорија 61 имаше... Значи тоа е, да кажеме, во кадетска конкуренција? Да, кадетска. За разлика од тие што учествуваат до 15 години? Во мојата категорија има, бевме 5 чупина. Имав 4 борби, првата ми беше со Грција, изгубив. Тука домашниот терен да не беше предност? Има влијанието. Да, има голема влијанието. Како се обидаше, нас не интересира многу со грците, сме ривали на сите полиња, па еве и во оборењето дојде наред. Како се обидаше таа борба со грчиката? Па, првата рунда беше добро, втората малку зафркнув. Ама добро, можеш и по-добро, тоа сум сигурна. Ама следно првенство нема да биде така, нема да изгубам, тоа сум сигурна. Првата ми беше со Грција, изгубив. Втората ми беше исто со Грција, таа ја победив. 11-0 за мене, да. Третата ми беше... Значи, враќање со камата, можам да кажам. Да. Третата борба ми беше со Србинка. Исто победив на туш. Најзначајна борба ми беше за второ место, последната борба со Србинка, со Маша Перович. Ривалка долги години. Да. Имам... Ти името и презимето беше често се свечавате, така? Да, и многу пати сум ја победила до сега. Ова е прв пат таа мене што ме победува. Некде 4-1 го водиме, ама ева сега тоа. Да. Изгуб. Значи, тука сте негде со квалитетите и се случува... Нијанси одлучува дали некој ќе победи или ќе изгуби? Со... Врска со ова, со да. Србинка, после? Со Србинката можеме да кажеме дека Барбара се има среќавано на различни меѓународни турнири, како што е победник во Белград, од партизан турнири и тие имат таков. Кај нас на домашен терен, кој ќе организираме турнир, тие дојдале, нивната репрезентација е поголема, имат повеќе девојки. И во тие дуели, до сега беше Барбара абсолютно супериорна во борбите спрема Маша Перович, али еве сега нешто се сменило, што значи треба да наследниот турнир што ни престојува, а тоа е на 4 декември во Белград, победник во Палилула, одиме да се реваншираме. Да се одмаздиме, не може така. Ово да вратиме. Добро, Барбара, еве, најмногу ја спомнуваме како најискусна меѓу трите. Дали очекуваше Барбара нешто повеќе од себе да. На медитерански веги? Да. Барем второ место. Не си задоволна со овој медал? Сум до негде со оглед на тоа што имав пауза, ама пак можев и по-добро. Значи, паузата многу влијаеше врз подготвеността за вакви надпревари? Да, и тоа што немаше многу турнири за немаше ни домашни надпревари? Да, заради короната и тоа што
Влие, влие, се влие. Значи, едно се тренизите, а друго се направите. Не може да се најде замена за надпревар со некој тренинг. Не може, се знае дека тренажниот процес се одвива во тренинзи, распоредени, систематски, со план и програма. Не треба да има одстапка, меѓутоа, пак, спомниме, короната ни го поремети целиот систем, али сума сумарум сме задоволни од настапа на медитеранските и на балканските игри. И ветуваме и се надаваме на уште подобри резултати. Имаме еден коментар, вика Тамарче, со неполна година искуство и со 13 години возраст ја чекаат успеси и медали во иднина. Па ветуваме со многу работа и со многу труд, така Тамара? Дека ќе успееме и ќе донесиме во Прилеп, то можеме да констатираме дека не знам вие како спортски новина да имате некој податок, али медитерански медал во Прилеп, од кој спорт дали има, за борење знаме дека е прв, дека немаме. Па добро, да кажеме вака дека на медитерански игри тешко се учествуваше порано од Македонија, а камо ли од Прилеп, не се сеќам некој да учествува воопшто. Ако учествувал, може би че имал шанса да се избори, но ако не се учествува, и таа шанса е немал. Не се сеќам. Со овие сигурно поречки и вештини може би во последно време се одржува некаде, но ете сега во овој момент не би можела да се сетам. И добре дојде на секој медал, секој успех надвор од границите на држава. Мислам дека испишуваме историја со овие настапи. Не само настап како настап, туку и на тој настап ние освојуваме медал, што значи имаме квалитет, начинот на кој работиме ни е добар. Системот кој го применуваме е добар. Единствен тест е директно со ривалите борба. Ние можеме да тренираме, али ако не цапниме на сцената таму да се споредиме со другите кои што тренират, нема да знаеме колку сме добри или колку сме лоши. А сега со ова покажуваме, докажуваме дека вредиме и дека можеме се носиме со одредени велесили во борењето. Барбара, кој беше тука шампион, кој го освои златниот медал во твојава категорија? Од Грција таа што беше првата борба. Евангелие Тренов. Таа беше прва. Што мислиш, дали таа заслужено го освои, дали се очекуваше, дали покажа најмногу од сите? Не сум баш сигурна дека беше најдобра, ама имаше среќа. Не одскокнуваше од другите надпреварувачки во низиниот квалитет во споредба со некои други категории кај што беа гркинките како како се викаше она Барба Николета, таа веќе втора трета година поред доминира на балканските игри, никој не може да што се вели бот да иземи, а овде во низината категорија немаше некој што се издвојува со посебен квалитет, сите беа рамноправни тука некаде, ни ја се одлучуваја. Верувам дека ги следевте и борбите во знаратите категории, бидејќи во иста сала се. Па, Барбара, која друга, освен ова гркинката, ја забележа и си рече, е, навистина, ова е квалитет. И можам да научам нешто од другите. Николета Барба, можам да кажам за незе, ти... Исто на Балканско првенство, бев во категорија со Незен и изгубив многу добро. Многу... Тоа беше ланска година во Панаджуриште, Бугарија, така да. Кои се нежните квалитети? Физички јака, технички јака, техника, многу добра, многу знај техника. Тешко некој да ја совладам? Да, многу тешко. Значи, сила, техника, што е друго? Комбинација, тоа е комбинација за успех во борење. Значи, добро, во секој случај, 4 дена престој, многу значат за вас и како клуб, како надпреварувачи. Докаде е дојдено сега Борињево, еве од Стручен, Агол, Билчо? Добро е, во момент, во овие моменти, да, во овие моменти, во македонското борење, има нов председател на Федерацијата, Дејан Богданов, кој од месец август, борач, да, од месец август е
стапи на функцијата. Мислам дека и вие го поддржавте. Да, ние како клуб го поддржавме, има одлична соработка и прв пат, после многу години, и предходните 4 години имаше подобра организација во споредба, што ги памтиме црните години пред 10 и повеќе години за борењето, кога ги шо владееш абсолютен хаос. Ова година можеме да кажеме дека се организирани прв пат за женско борење три пати или 4 пати подготовки кои ги организира федерацијата. На последните подготовки кај што зае да учество трите наши девојки во Кочани беа една недела целата репрезентација 30-40 борачи во сместени и ги водеше стручен штаб за подготовките специјално за Балканското првенство. Прв пат... Кој беа тие тренери во стручниот штаб? Од каде се тие тренери? Па имаме Горан Стојанов од Штип, имаме од Суфијан Исмаили од Скопје, Игор Неделковски од Вардар, имаме од Горан Атанасов од Бучим, од поголемите клуби. Ние, јас заедно партиципирам, ние како на стручни лица тренери, заедно сме во една, така е предвидено терминолошки кажано, комисија, стручно-тренерска комисија, и во незе заедно ги споделуваме мислења, стратегии, планови за работа, програми и ги спроведуваме истите на терен. Значи подготовки, првенства, календар за првенства на превари како ги на кој би настапувале и така. Новие надпревари, прво Балканијадата, потоа Медитеранското првенство, Медитеранските игри. Македонија како се покажа во споредба со останатите држави? Ете тоа можам да кажам одлично. Ние очекувавме дека може би че се имаше рангирање на крајот. Да, екипно, може би че се качиме на пиедесталот за трето место, меѓутоа ние и самите себе си бевме изненадени екипно од вкупно освоените поединечни медали на борачите што настапи ново првенство, ние го освоивме второто место, одлично. Прво место беа Грција, второ ние, трето беа Египет на Медитеранските игри. Значи супер резултат. Резултат за историја. А на Балканијадата? Дали имаше некој? На Балканијадата Турција, Грција, па Бугарија мислам дека беа првите три. Зошто Турција се покажале на Балканијадава, а не на Медитеранските игри? Стратегија, тактика, перцепција. Или ги распоредија силите? Да, да. Како да настапа. То зависи од стручниот штаб, од раководството, од тренерите, каде е акцент, да, на кој дел од првенствата или во кое првенство. Оти сепак станува збор, ако Барбара имаше 4 борби на Медитеранското, уште 4 на Балканското најмалце би биле. А то се супер тешки моменти за човечкото тело, исцрпувачки моменти. Да речем, ако еден фудбалер за две полувремена троши толку и толку енергија во борењево, за два пати по три минути се троши и повеќе. Многу бара борењето физичка подготвеност. По колку борби на ден има еве нашиве представнички атлети? Зависи во групите, еве на Мусефати е скоро по 4 редом на сите да имат борби. Зависи во групата, малце има влијание и ждреба ако падни во помала група, во поголема група. Тоа тешко е издржливо. Да. Колку има разлика од една до друга борба? Има, тука мора по процедура, по налог на обединето борење, си има програма која ги темпира борбите да не може да се случи две борби во рок од 20 минути, тука нема да биде фер за еден борач. Има минимум еден сат пауза, најмалце секако. Направи беа во Ксанти, дали Ксанти е избран како некој боречки центар, то се ние не сме го слушнале, меѓутоа вие сте повеќе запознати со борење. Град како прилеп големина, во близина на турска граница, знаеме, кажавме за турците, борачка нација, блиско Едрене тука,
одма наднив е Димитровград, познат борачки центар, и е тука во тој дел развиено борењето. Значи, може би некој влијание од Турција? Да, да, секако има, има влијание. Дали во Прилеп може во близка иднина таков некој сличен напред да се организира? Ние сме за. Ние сме од година во година како клуб растиме, сега малце нескромно и ни расти апетитите покрај нашиот традиционален турнир, да организираме еден македонски бисер во најмала рака, кој е турнир под покровителство на Обединето борење, па зошто не и една олимпијада, зошто не и, и балканијада, или па и медитерански игри, тие се малце поголем формат, ама зошто да не. Дали имавте некои контакти со други држави и репрезентации помеѓу борбиве? Се разбира дека немавте многу слободно време, бидејќи таква беше агендава и распоредот до 3:30, меѓутоа најверојатно имавте некои да. Средби. Со сите познати пријатели таму се сретнавме, што од различни држави, тргнувајќи од Далибор Перович, кој е пресател на Боречкиот сојуз во Белград, до Дијан Динчев од Стара Загора, кој е селектор на кадетската репрезентација во Бугарија, па со Хорват, Петар Хорват од Хрватска, кој е селектор на женската репрезентација. Имам одлична соработка, контакти со нив, често се видуваме. Тука да спомнам од Косово екипата Ферат, со нив често контактираме. Со сите се видовме, разменивме мислења како да се организираме, да тренираме заедно и да напредуваме заедно. Еден момент сега нов линк воспоставивме со Поли Кастро. Се надевам дека ќе развијам, бидејќи нас, да, ни се близко Грциве. Тие како клуб? Да, како клуб. Клуб како клуб да достварим со работа. Да. Многу ми ме прашуваат како девојки млади во борење. Ајде да ми кажете се што одлучи тоа да бидете во борење, а не, например, во одбојка, во ракомет и во други, гимнастика. Ајде, Тамара. Па... Што беше пресудено пред една година се зачени во клубов? Па, ме привлече. Кога појдов неледнаш на тренинг и на почеток која за вакансија, ама вака сега сериозно се сватив работата. Дали, а тренери ви како те забележа? Кога појде, појде да гледаш? Да, првите тренинзи ко... Те прашам, зашто дојдеш овде, Ильчо, како беше тој ден, првиот ден? Интересни се тие моменти, се памета. Ете, тие се деца што се дојдени во клубо, само иницијативно, значи, во просторите на клуб, кај што тренира моментално... Сигурно имаше некоја друга рка тука да ве гледа. Моментално во Сала Македонија тренираме. Тамара дојде покај другарка е Наталија, ама Наталија не тренира, па затоа остана Барба, овај Тамара. Па Тамара, покрај Тамара дојде Ангела и така, се менува генерацији, да многу деца, многу девојчина, машки, некој ќе проба, ќе му се види тешко, ќе се откаже, па некој, еве, например, ко Барбара останува години, години и ни се гордост на клубо и така. Се надеваме и дека и тие. А и Ангела ми каже, значи, како ви почетоците? Што се случи? Па, јас... Не ти нудеа да бидиш во одбојка, во кошарка, еве има и кошаркански клуб. Не, јас... Оние со топка, што ги викаме спортови, има и карате. Да, ама Тамара еден ден така ми каже дека е запишано на борење и мене ме привлече тоа и сакав и јас да појдам, па и од мало во кај мене има другарки. Тие со мене дојдоа и јас се запишав така. И тие дојдоа со мене и така ето. Сега. Те привлече, што те привлече? Што ти се допаѓа во борење? Па се што е таму. Јас првата ден кога појдов вежбав и му се допадна на тренерите тоа што го направив и продолжив да идам. Оти мислев дека ќе успеам и еве до тука се со сега. А Барбара? Има тука нешто интересно. Пред 6 години. Да. Што се случи?
Јас почнав покрај брат ми, брат ми тренираше. Тоаш немаше женско бојче, така? Имаше, ама не, не беше развијано. Не... Покрај брат ми почнав, моите дома не знаја дека јас појав на тренинг. И пробав така неколку тренинзи. Вика, женско си, баре женски спорт. Добро беше ми се да падна како тренинг еден. Кога разбрав по тоа домашните? Родителите? Не остаја да. Ама после кога направи резултати, само видео ме поддржува и много ме поддржува да. Добро. Значи во женско борење имаме многу амбиции и имаме шанси да сујуваме и понатаму. Да. Кој е следниот напревар? Имаме многу амбиции, само малце, нескоро ме може се занесуваме, али се докажа дека ете генерација таква, многу девојчина има во клубот, од да наречам 70% членовите во клубот се девојчина. Сега ни престои во Велес турнир. Има ли некој клуб со толкава бројност од женски борачи во Македонија? Не, не. Има големи клубови како што се Балканец, Лирија или Пучин, меѓутоа со околу девојчина како кај нас не. Значи ние доминираме. Дали тие се интересираат на каков начин вие ги да, апсолутно, апсолутно. Во први моменти ќе пристапува со симпатија мал клуб едно друго, ама кога веќе му се мешаме во медалите, а како вие така од Прилеп не може да се помират клуб во Прилеп, во град кај што нема традиција, кај што други фудбал и раковет претежно имаш. Да, ама сега Борење не свойствено за Прилеп. Јас знам дека Штипјаните најмногу се загрижени кога некој им зема медали. Штипјаните мислам дека секој се најдобри во Борењето. Да. Парем онака традиционално. Има форм. Има то голема. Дали имате таков впечаток? Да, да, голема традиција, многу организиран клуб, многу почитувани во градо, градоначалник, институции. Со голем буџет сигурно. Многу, многу поголем, многу поголем. Да речеме, ние ни 5% не сме од нивниот буџет, а му правиме проблеми и са тоа ги нервира. Има едно прашање, дали имате поддршка од спонзори? Уште еден коментар има честитки, многу успех. Има уште еден коментар, секоја чест за Радио Пела, за афирмацијата на Борењето во Прилеп. Уште еден коментар, колку медали има освоена Тамара до сега на меѓународни надпревари? И уште еден коментар кој што е добро да се спомне, Прилеп треба да го препознае квалитетот на овие деца и да ги стимулира во за вложениот труд. Многу прашања, ајде сега. Да, на, за првото прашање, се надевам дека сега имаше промена во институциите, до пред скоро немавме некој, како да речем, комуникација со предходниот градоначалник, зошто тоа не знам да кажам. Се надевам дека со новиот дека ќе имаме прием. Ние не сме голем спорт, меѓутоа сепак тие како институција треба да не малку од малку да не перцепират. Од страна на спонзори можам да кажам дека добри 15 години Леов ни беше спонзор. Се последни години Витаминка ни се наметнува како спонзор. Не ни се наметнува, како да речем, во влегува да, да се гледа дека е Витаминка. Да, да. Благодарност до сите, значи големи пријатели Елмонт, компанија која нема да. На некој што не помага, да, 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 општествено одговорно, да. Имаме многу пријатели што не помага, му се заблагодаруваме на сите. Се надам дека ќе продолжи да не поддржува. Оти сепак ние нашиве планови и нашиве програми ќе остане само на хартија ако немаме поддршка од средината, од фирмите, од институциите, мора да ги имаме тоа. Да. Да. Јас сакав и понатаму да продолжиме, меѓутоа време во многу брзо помина, па на крајот од разговорот, кои се следните цели, секој поединечно би сакал да ми кажи, која е наредната цел, што би сакал да постигне? Еве, почнувам од Тамара. Јас очекувам многу во идната од Борењево, па ќе видиме на следните првенства и турнири. Се надеваме дека посилно ќе се вратиме. Добро. Ангела? Јас не знам, сакам да
да освојам медал на светско првенство и мислам дека ќе успеам и ќе продолжам да тренирам. И така. Добро. И Барбара? Медалот, европско медалот, светско, па и дури до олимпијада. Тоа е европско, например, првенство. Дали го близко и Европско првенство и светските првенства според календар се одвива од мај до август, во тој период. Значи имаме доволен период да видиме спремни. До наредната година. Да, за наредната година. Први ни предстојат националните првенства, значи првачкиот календар почнува од крајот на јануари до мај ни се националните првенства да ги одржиме, да видиме кој на национално ниво и после одиме на интернационално. Значи една селекција се прави? Да, да, да. Тоа е процес кој се почитува и мора да биде според програмата и на работата на федерацијата на национално ниво и на светската федерација. За да се постигне овие цели ви очекува многу работа, многу труд и може би че има и проблеми што треба да се разрешуваат, подобри услови. А мене ме воодушевува и тоа што тие се ученички имаат обврски во образованието и како, не знам, ке распоредуваат силите. Еве Барбара нека каже како и учење и тренирање и надпревари во борење. Повеќе посвети време на тренирање овој период, што значи сега треба да се врата малку на учење. Се стасува и тука и тука, ама... Како ви излегуваат во пресет овие... Му се заблагодарувам на професорите и учителите. Кога тренавте за Грција вие? Во средата. Во средата, значи среда, четврток и петок не бевте на училиште? Не. Сега денеска бевте? Беа и да, за мене. Значи, еве, 4-5 дена, а и тие 2 дена нивните соученички што немаат обврски во спорт, тие сигурно се дома и учат и покрај книгите. Значи, вие 6-7 дена изгубени, како ќе ги надополните? Интересира. Во борачки стил, со многу работа и многу труд. Значи за се може да се најде да, време. Живото е борба, како е борење. Мора нонстоп да се бориш, дали на тема борење, дали на тема учење, мора да се бориме. Така. Че ти имаат разбирање за борењево од училиштето, а вие пак имате разбирање и за нивните училишни обврски. Да, да, апсолутно, апсолутно. Сепак, му се заблагодаруваме на професорите што имат либерален пристап према нас и што не толерира. Сепак ние се трудиме и делуваме во борење и покрај тоа што се дава приоритет на учење, меѓуто постигнуваме и вредно и си учиме. Ви благодарам за учеството и кои ќе бидат наредните медали, сигурно овде пак ви очекуваме. А сигурно дека ќе има и успеси во тоа, сите сме убедени. Да, ви благодарим за поканата, поздрав до гледачите и слушателите.